се наоѓа во централниот дел на градот, но сепак ги нема основните услови за живот. Овој е урбаниот блок 38. Лоши улици, изливање на атмосферската вода, дупки. Жителите велат дека со години алармираат општината Титова, но не добиле ништо освен ветување. Потпишали петиција во уште во 2017 година. Тука проблеме шум заја. Комуна арсетуват се довим да тој да регулем. Тука проблем е да ме утин атмосферик. Ши джао сен кур бие, ош проблеми мат. Паркинджет, постојано бојам проблеме да дерате казинове. Значи, проблемот е од порано со урбанизацијава, со зградеве што ги права околу, све искупани улиците, никој не ги поправа. Ни обечаше градоначалничката Теута и надлежните во општината Тетово што се за урбанизам, дека ќе се среди ова, 4 години не се средува. 4 години од кај смо дали барање, петиција смо подпишали од 200 граѓани од овој блок урбан и не е ништо одговорено на ово. Шипни руководство е прешт тотале е дита. Оште се кто ен бу сета кушија, ен бу пале па зона, мозно не кими те дрет те хим те шпија тона. Бон пагеса штете комуна скрет. До диору протените шпија, шкаки бетураве. Кејт метурина част е шипни пет, руга катастроф. Жителите најавуваат поголеми протести доколку институциите продолжат да ги игнорираат. Ова е наше предупредување, ние планираме протести, непослушност граѓанска. Ние сакавме да идемо по легален пат, и сега ќе преземам по радикални мерки, ќе мора, ако ова не се, тоа е централно подрачје на Тетово, да не се направи една улица, која ќе се преземе некои по радикални мерки, како граѓанска непослушност или... Градоначалничката Арифи вели дека секое ветување дадено пред жителите ќе биде исполнето. Не, ди се. Се уште работиме на многу места, но намо каде што рековме дека ќе работиме, ќе успееме да ги завршиме работите. Во оваа населба живеат околу 90 семејства, кои покрај условите имаат проблеми со блокирање на улицата од автомобили, паркирани пред нивните домови.